567.500 денари ќе го чинат штип новогодишните празници. Толку опфаќа програмата за одбележување на празниците, а најскапа ставка во неа е украсувањето на градот. Празничното украсување на градот, кој што годинава е предвидено со 350.000 денари, како и монтажа и демонтажа на новогодишните украси, предвидени се 70.000 денари. И традиционалната новогодишна средба на градоначалникот со новинарите, која што се организира редовно, предвидени се 60.000 денари. Најубаво украсените институција, приватен и деловен објект ќе делат 10.000 денари. Првото новороденче во 2018-та ќе добија од градоначалникот штедна книжка од 10.000 денари, а подароците за новороденчето и мајката ќе чинат 3.500 денари. Одделението за акушерство ќе добие 20.000 денари. Освен за ова, пари се издвоени за дежурните служби на нова година. Тие награди се предвидени да изнесуваат по 3.000 денари вкупно на дежурен полицај, значи пожарникар, итна помош, филтер станица, дежурна служба на јавното предпријатие Стипион, КПД и чувар во општината. Така што вкупната сума изнесува 24.000 денари, значи по 3.000 ваучер им се дава. Општината ќе издвои пари за честувањето на празникот Богојавление Водици. Награда за Водици, празникот Водици, која што се доделува, како што знаеме, на две места, во Ново село и во градот кај Стибовата градинка, вкупно се предвидени 20.000 денари. Инаку, и оваа година Штип одлучи да нема организиран дочек на новата година на градскиот плоштад.